Претставници на медиумите, денес присуствувам во седиштето на општина Битола и остваривме средба со градоначалникот на општина Битола. На мое огромно задоволство се договоривме за понатамошна соработка во реализација на неколку проекти помеѓу Министерството за труд и социјална политика и општина Битола. Најпрво дискутиравме за почетокот на новиот проект на Министерството за труд и социјална политика, кој што го реализираме во соработка со сите општини, вклучувајќи ја и општина Битола и градоначалникот Владимир Талевски. Овој проект се вика „Се грижиме за топол дом“. Проектот е од хуман карактер, го промовиравме пред два дена, а во почетна фаза на реализација. Би сакал да ги поканам сите битолчани да се приклучат на овој проект, односно сите оние кои што имаат вишок на работи, мебел, апарати за домаќинство, покупнина, истата да ја донираат и да истата ќе биде наменета за граѓаните кои што имаат потреба од вакви работи за донација, преку која што значително ќе им се подобри нивниот живот и ќе им се помогне во секојдневниот живот на граѓаните кои што се во потешка состојба или пак се наоѓаат во социјален ризик. Денешнава средба исто така ќе ја искористиме и за посета на неколку објекти кои што се во состав на Министерството за труд и социјална политика и Центарот за социјални работи, заедно со директорката на овој центар и со градоначалникот ќе го посетиме дневниот центар за деца од улица, дневниот центар за лица со посебни потреби, исто така домот за доенчиња, да го видиме функционирањето на овие центри, како работат и дали имаат проблеми со кои што се соочуваат. Исто така ќе го посетиме и домот за стари лица Сјурајдер, кој што е во фаза на изградба и кој што во изминатиот период имаше определен застој во самата изградба на домот Сјурајдер, меѓутоа очекуваме во наредниот период да се динамизираат градежните активности, со оглед на тоа што застојот е поради одредена постапка во Министерството за локална самоуправа, односно во овој момент тече постапката за избор на нов надзор за изградба на овој објект, чие што именување е неопходно за да се продолжи со изградбата и очекуваме некаде до крајот на годината Сјурајдер домот новиот да биде ставен во функција. Оттука би сакал уште еднаш да апелирам до сите граѓани, заедно со градоначалникот и целата бизнис заедница, да се вклучи во новиот проект на Министерството за труд и социјална политика и општина Битола, „Се грижиме за топол дом“, со цел да обезбедиме што е можно повеќе донации кои што ќе им помогнат на граѓаните кои што се наоѓаат во социјален ризик. Ви благодарам.